Dobri dan v studio za mojite gosti Margarita Caca, sudvika, Danica Čedijeva, advokat. Денеска топ тема и всушност во последниот период од како беше назначен Јоханес Хајндел, како го нарекуваат германски дипломатски булдожер, за да ја среди на некој начин кризата во Македонија, политичката криза, Јоханес Хајндел дојде во Македонија и овие два дена се очекува да има разговори со четворицата лидери, но не и со председателот Иванов. Не е ли ова индикативно? Човекот од кој се бара да биде поништана, да ја повлече аболицијата, јасно е дека дипломатите одбиваат да се сретнат со него. Па повеќе од индикативно, ја би рекла. Мислам, очигледно дека тој сам, мислам, председателот на државата, со... Не само со аболицијата и со другите потези, меѓутоа аболицијата е врвот на сите тие негови активности превземани, дојде до една ситуација да веќе во најблага рака се смета за неозбилен соговорник или, според мене, сеја во дадената ситуација, соговорник кој што апсолутно не познавајќи стандарди, не познавајќи, да речам, одредени правила, не само меѓународни, многу пошироко, уште повеќе и како професор на правен факултет, покажува една немоќ на разрешување на состојбите на начин кој што треба да се разрешат и прави аболиција таму каде што нема место за аболиција. Да се разбереме, аболицијата очигледно дека во Македонија се свати на еден подруг начин или председателот на државата ја прикажа аболицијата на начин да се оттргнат криминалните дејствија на одредени граѓани од она што значи правораздавање. Ајде да видиме околу аболицијата. Една од преговарачките, всушност, оружја, така да ги наречам, на ВМРО-ДПМН, се е овој план, всушност, оваа стратегија. Одиме на избори, така барем тие најавија со изборните листи, и сега што се неофицијалните информации и спекулациите, дека всушност практично ова е пазар со меѓународната заедница, со нивните опоненти, со СДСМ, да биде повлечена аболицијата, СДСМ бара, но што вели ВМРО-ДПМН, неофицијално повторувам, се разбира, дека тие бараат мораториум врз аболицијата. Не бара само СДСМ да се повлече аболицијата. Добро, не само СДСМ, и меѓународната заедница. Да се... да. Но сега да. Пазарот останува на маса, особено со СДСМ, на тоа мислам, кои ќе биде понудени на Јоханес Хајндел и на останатите амбасадори. Значи, ВМРО-ДПМН бара мораториум на аболицијата, барем до избори, како велат тие, а после избори може би и СЈО ќе биде укината. И сега да прашање, и како што тврди ВМРО-ДПМН, дека не постои уставена, а неуставно е всушност да биде укината аболицијата. А уставно е ваква аболиција да се донесе? Да. Епа... да, тоа е нивниот одговор. Одлуката на, одлуките на Иванов, повеќе се нели за аболиција, се неуставни. И со самото тоа, многу е јасно и на почетокот рековте, зашто и меѓународниот фактор и Хајндел сеја не сака да се сретне со него, барем така читаме по медиумите, затоа што како послушник на извршната власт Иванов, сега веќе со последниот потек ја девалвираше институцијата председател на државата, девалвирајќи се и самиот себе. Односно, но добро, што го, да, она што го слушаме од преговорите, рековме неофицијални зад затворени врати, е дека сега Груевски преговара со аболицијата. Тој вели, ќе се сложам на сите други услови, но аболицијата да остане во сила. Но тоа се спекулации, да, спекулации, тоа не го изговорува. Да. Односно, правниот механизам, значи, многу е невкусно и срамно е од Иванов да се вади на тоа дека нема правна основа. Тука се појавија професори на правен факултет, се појавија други правни експерти,
На крајот на краиштата, тој ја донесе таа одлука, скандалозна бесправна основа, повикувајќи се на член 11 од Законот за помилување, кој 2009 со измените е укинат. Да. Ако донел на таква ништовна одлука, сега може со нова одлука да ги повлече аболиција. Да се прогласи и ова одлука. Има. Како што рече професорот Камбовски, месечени, член 6 од конвенцијата вели дека граѓанинот има право на непристрасно и правечно судење пред суд, да биде изведен. Значи, по тој основ може да се повика и на членот 6 од конвенцијата. Има правен основ, меѓутоа, мислам дека како послушник нема да... Не се повлече и да ја... Не сака да ја повлече, па наоѓа изговори, се додека не биде уште повеќе притисот од меѓународниот фактор. Во моментот ужива имунитет, па можда и тоа е причина плюс за неговото засилување. Мене една најзагрезувачка и скандалозна негова изјава ми беше после аболицијата, кога на еден-два преса, колку имаше председателот, на прашање како се аболицирани лица, против кои се уште не се води кривична постапка и од каде му се тие информации, он рече председателот има начин да дознае се во државата. Значи јас до тога ши го следев, искрено да ви кажам, од таа изјава навака не го не следам, не го не ослувам со председателот. Тоа беше шокантна изјава. Председателот секако не сме да ги знае сите информации, да му бидат достапни информации, тоа особено што имаме поделба на власта. И сега, добро, господјата Чадиева го спомена обелодувањето на одредени имења, како што и Коста Крпач, за кој всушност не била покрената некаква истрага, ниту била постапка покрената. И сепак, мистериозната смрт на Коста Крпач е факт, но дали во овој случај председателот Иванов треба да одговара? Колешката спомна дека председателот постапувал противуставно. Не го елаборираме тоа прашање. Меѓутоа, она што јас сакам да кажам е дека во Уставот постои една одредба во која што стои дека Уставниот суд е надлежен да постапува по однос на неодговорното однесување на председател. Значи, ако некој смета дека тој постапил противзаконито, постапил противуставно во секој сегмент од неговото постапување, во делот на донесување на одлука за аболиција, а мислам дека меѓу другото, ова вие што го наведовте, не се знае за кој лица, самото она што е изнесено во службените вестници по однос на кои лица се аболицирани, зошто се аболицирани, за кој дела, како... Мислам, има многу неаргументирани работи. Но тој го открива тајниот сведок на СЈО во меѓувреме? Не, зборот ми е дека во овој контекст однесувањето на председателот по однос на повлекување на аболицијата, постои можност да се оценува. Таквото оценување може да доведе до одредени резултати по однос на неговото незаконито, неодговорно однесување, а уште повеќе што во дадената ситуација во Македонија, каде што постои таа политичка криза, може би овие работи треба малци и на друг или од друг аспект да се гледаат. Што е политичкиот момент за повлекување на таа аболиција и кој е тој политички момент кој што, иако не постојат одредени некои правни инструменти, да не се оди на такво ексесивно формалистичко оценување, да се донесе една одлука со која што ќе се санираат оние состојби, негативни состојби, кои што се донесени со самата аболиција. Мислите на што мислите? Мислам дека постои механизам. Собранието може да изгласа укинување, поништување на одлуката на Иванов. Постојат и политички основи
Значи, не мора да е правно регулирано. Заради тоа што го спомнавте Уставниот суд, го спомнав, но... Затоа што Уставниот суд има можност. Но знаејќи ја партизираноста... Епа сеја, значи... Уставниот суд со две третини треба да одлучи од судијата. Ние во една ваква ситуација... Да. Значи, е невозможно, треба да го елиминирате. Ама така, ако зборувате, и собранието е тоа кое што е составено од владеачката гарнитура. Мнозинството е на владеачката гарнитура. Значи, ние повторно ќе дојдеме до онаа точка дали има политичка волја таја аболиција на овој или на оној начин да не преследува веќе правилно. Ајде околу Коста Крпач ме интересира, кој е вашиот став? Може ли председател јавно да обелодени таен сведок, заштитен сушност, не според закон, но тој бил заштитен, таен бил на СЈ, на КЦА на Венезиниот тим? Па добро, Иванов, не знам дали во последно време води сметка за постапките кои ги прави. Може би се надеба во иднина и некоја негова аболиција, бидејќи он со 2-3 действија прави нови кривични дела. И ова е едно кривично дело, обелодувањето на Коста Крпач. Јас мислам дека туку го што следев, дека он си има јавено како сведок во специјалното јавно обвинителство. Дека одлично соработувале, како соработувале, што рече се... Сега тука постои некоја спрега во истрагава, читам меѓу јавното обвинителство, сега го терете и специјалното јавно обвинителство, дека не доставува доволно докази. Но дали истрагата во кој правец ќе оди, односно тоа. Не сметате ли дека предолго време помина, а истрагата тапка во место? Да се утврди зашто станува збор, дали е убиство, дали е самоубиство? Во оваква ситуација не ме изненадува. Не ме изненадува должината. Добро. Исто како што, еве и пред почетокот на емисијата разговаравме, покасно велеки, разговаравме за дивонаселје. Значи, тоа се тие предмети. Кои што стојат во долго време, чувствителните во фиока, скриени. Ајде, да околу дивонаселје може. Судиката Лидија Неделковска одби да се суди предметот на Врховен суд, во салата Врховен суд, велејќи дека е недостапна, не е јасно зошто е невозможно таму да се суди, кои се мотивите, кој е вашето објаснување? Мислам дека во незиното писмо доставено до... Прво, мислам дека она има, и ова се спекулација, денес видите се и се што читаме по порталите, мислам дека во незиното објаснување беше дека ќе се направи хаос во судот и нема да има услови за работа и нешто и во тој контекст. Технички можности. Да. Техничките можности. Значи, колку што јас го следам диво населје, веќе еднаш-два пати е одложено поради технички можности, немање сала и слично. Сега бројот на обвинети со спојувањето на новите предмети... Потребата да им присутува публика, новинари... Да. Но и без самото тоа се спои нов предмет во кој што мислам дека бројката 35-37 обвинети, тука имате 15 бранители, најмалку новинари, не станува збор. Друг ми е мене моментот, тоа што ме наведува да размислувам во правец, малку и политички може би, знаејќи ја моќта на Лидија Неделкова, знаејќи од почетокот и незиното брзоплето стасување до прв човек во Врховниот суд, постапките кои таа ги водеше, речеме, притворот на Заев и тие политички моменти, јас размислувам тој правец, заради тоа што други пречки, ниту технички, ниту правни, не можам да видам. Не е ли доволно салата, не има ли доволно простор воопшто во било кој суд во Македонија, во Скопје, да се одржи? Како председател, така, не е дозволена таа можност да рече, ние ви ја давам салата. Добро. Но ви реков за тоа гледам политички момент, заради тоа што во случајот, посебно во случајот Диво Населје, се обструира се кучина, таква, што мислите точно? Не, има таква, има такво едно обезбедување и полициска заштита околу сите судови кои што се тука во склоп на, па и Верховниот е овде, така да мислам дека нема да настане хаос, мислам дека нема технички проблеми, мислам дека единствено се кочи работата од истите причини од кои што и Коста Крпач затајува истрагата, значи некој не му одговара да заврши овој предмет, овој судски спор, да заврши, да добие конечна разрешница,
Но и да биде, и да за вистината на видео. Да биде достапен и за јавноста, да го мониторира, да го следи. Или може би mm-hmm. некој да биде помилуван. Mm-hmm. На кого мислите? Па не знам. Добро. Па треба председателот да го прашате, mm-hmm. затоа што председателот на државата фактички со помилувањето, тој направи атак на сите институции. Тој го минизира судството, тој го минизира обвинителството, тој го минизира специјалното јавно обвинителство. Тој фактички на некој начин и одбраната, што значи и адвокатурата како служба ја минизира. За него очигледно дека тој како човек на врв на државата може апсолутно што сака и како сака. Не бара е монарх. Значи, ние помилувањето треба да го гледаме у еден друг аспект. Значи, тој си зима за право да не дозволува ниједна институција. Каде е судската власт, каде е извршната власт, каде е законодавната власт. Значи, он не дозволува ниједна од овие власти да може да функционира така како што е по уставот. И затоа сметам дека тој човек во дадениот момент треба да понесе многу голема одговорност. Тој е човек кој што во моментот на некој начин ја руши државата одговорност, и од овие да. Сите... Одговорност, кога велите, мислите, морална, кривична, јас каква? Мислам апсолутно секаква. Mm-hmm. Не можам да кажам дали човекот чувствува некоја морална одговорност заради тоа што... За тоа ве прашам, на каква одговорност па, мислите? Па мислам, прво, граѓанска одговорност, mm-hmm. второ, веројатно, одговорност во кривична правна смисла, кога исто така ја попречува функцијата на било кој друг, да речам, орган, значи он на некој начин самиот ја злоупотребува својата функција. Меѓутоа, јас сум свесна дека Македонија е далеку од тоа такво нешто да направи. Но сето чекате, тоа е добра? Нешто кое што uh-huh. постои, нешто кое што треба да се елаборира и кое што треба. Еден од да... плановите на СЈО е и воспоставување, формирање на специјален кривичен суд. И тоа е можно, многу можно, доколку помине во парламентот. Постојат информации дека веќе постојат и обуки дури на одредени суди. Јас тие информации уште не сум неофицијални информации. Обуки во смисол да бидат ангажирани како независни, автономни, професионални, непартизирани, вие се подсмевате. Господјо, не верувате дека е можно да постојат суди кои би биле а непартизирани кои би работеле независно. Не, таква можност не можам да исклучам заради тоа што mm-hmm. цел живот сум судија и знам што значи независност и пристрасност. Добро. Меѓутоа се подсмевам заради тоа што во овој даден момент вербата во судството е таква да стварно се прашувам која е таа обука сега што треба да се направи во оној дел на независност и непристрасно постапување. Ако судијата тоа не го знае, било кој да е, ако се тоа луѓе кои што сега треба во таја насока да се обучуваат, ја само би рекла, јадна таја држава што се треба да обучува судији кои што треба да бидат независни. Интегритетот, првиот услов за судија е тој. Која да. Обука знаете, тоа добро. Треба сега, ве да. Молам да добро, се прави. Добро. На почетокот, добро. Не можам да кажам дека може би нема судии кои што би постапувале независно, непристрасно. Ние на некој начин со сите овие постапки, односно обвинителството, па и ако сакате дел од судиите, во делот на постапување, побарањето за истрага, не допуштија судии кои што ќе бидат судечки суди, да покажат дали се спремни... Добро, но тоа е еден од плановите и како, да. Не, се минизира. На почетокот, кога се формираше специјалното јавно обвинителство со договорот за Пржино, многу и од граѓаните и од колегите мој се прашува зошто нема и специјално одделение во судот. Мислам дека меѓународниот фактор
два аспекта го гледам, од два аспекта го гледам. Едно ни даде нас на Македонија можност да се покажеме во судството кое сме и до каде сме. И второ, мислам дека не очекуваш исто како ова за Иванов. Сите правни експерти што ги изгледав и нивните изјави, никој ни од граѓаните, како што не очекувавме за полицијата, никој и за судиите во тој момент не мислеше дека може да постапа така дрско, безобразно и без интегритет судиски. Немам информации дали се формира специјален суд и доколку. Меѓутоа, сметам да. Искрено со оглед на состојбите во судовите моментално, сметам дека тој треба да биде можеби формиран на истиот начин како што беше и специјалното јавно обвинителство, да биде тоа еден нов суд. Има начин и има механизми. Ние уште на почеток, јас доаѓам од Либерално-демократската партија, ние уште на почеток излегувавме со став дека мора да има специјално одделение и тука имаше полемика кои се сега правните механизми како тоа да се на истиот начин. Да. Значи како што е специјалното јавно обвинителство, така добро, се... Околу... Тогаш ќе бидат тие независни суди. Во судовите веќе тешко и да среќавате, може би 20% од судиите. Добро, како функционира судството? Имавте неколку изјави, излеговте на социјалната мрежа Facebook со ваш став, како сте виделе некој судија, дека имал средби, блиски средби со некој од членовите на владачката партија ВМРО-ДПМНЕ, па потоа говоревте за закани, дека ви се заканувале, дека ќе ви бидат скрчени рацете и нозете, да ве цитирам. Кои се луѓето кои ви се заканувааат? Па, заканите дојдеат преку мои пријатели, мислам, стигнуваат до мои пријатели. Јас... Но тие пријатели ви кажуваат кои се всушност, кои па, стои за нив? Па тоа оди многу, е, тоа е многу сензитивно и многу пажливо се оди, внимателно, мислам, преку еден, втор, трет извор, додека дојде до моите пријатели, додека да ми биде пренесено мене, изворот може... Значи, постојат индиции во некоја насока, доколку продолжат, ги имав интензивно, доколку продолжат, ќе ги пријавам до надлежните институции. Тоа е поднос на прашањето за заканите, поднос на прашањето за судството. Да, да. Која е судиката која сте виделе во владеачката ВМРО-ДПМНЕ? А, судиката ќе се препознае сама или веќе се препозна и она и структурите на ДПМНЕ? Не, не е тешко да се препознае. Па не, не сакам, знаете како, внимателно ги следам. Внимателно ги следам. Внимателно ги следам. Кандидативе за судија судот во Страсбург, тука е госпојата Цаца, она е некомпетентна. Да. Понос на тоа прашање, меѓутоа друго следам, значи министерот за надворешни работи треба да предложи тројца кандидати. И тој цел не, министерот тој, за надворешни работи се извинува. Председател на комисијата, е, тој. Да. Тој е председател на комисијата. Значи променете и тој не е ни правник, значи да. Тој е економист. Да. Ја не знам по кој критериум. Може би, значи намерно сега не го споменувам името и презимето на кандидатот еден, може би доколку влезу у тој потесен круг и ќе го обелоденам. Значи внимателно следам да видам. Меѓутоа, во однос на судството, последниве години судството доживеа тотален распад. Значи, пред две години следев судиќе, вие може би подобро ги знаете информации, веќе и не следам. Само штетата што Македонија платеше од судот во Страсбург беше 2-3 милиона евра месечени. Сега таа бројка е сигурно поголема. Или едно истражување на Ирио, од обичните граѓани, спроведено на обичните граѓани. Да. 60% пред 2-3 години не веруваа во судството. Знаете го кафе тој процент сега после одлуките на Уставниот суд? Но веројатно, така, изборот на суди, два клучни момента. Изборот на суди, тефтерчето на Гордана, Сваровски судството, мада некој изјавија и бисери дека милуваат повеќе, го направи судството овакво како што е во моментот. И сега имате нестручно, неефикасно судство, меѓутоа и судство кое работи по директива и по нарачани одлуки. Добро, тоа се факти кои се одамна констатирани. Вие го процесот на избор на кандидати за Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Точно е тоа дека формирањето на самата комисија која што сега ќе ги избере тие три кандидати беше многу нетранспарентно и на некој начин веднаш почна да ствара некаков сомнеш.
Значи, ако некој сака да прикаже транспарентност во работењето по однос на овој дел, да, не било никаков проблем. Меѓутоа, одма се поставува прашање зошто председателот на комисијата, кој што беше министерот за правда, сега веќе не е председател на таа комисија, туку сега се префрла тоа на министерот за надворешни работи. Министерството за надворешни работи е мејлбоксот од каде што фактички кандидатите, како тројцата кандидати, ќе бидат пратени до... Искуството на другите земји вели дека тоа, таквата процедура не постои. Не, постои. Mm-hmm. Процедурата постои во смисла министерот, на тоа... Со министерот за надворешни работи. Не, министерот за надворешни работи. Добро, на тоа мислам. Меѓутоа, не е тоа толку битно во споредба со другите земји. Проблемот е во тоа што кај нас се менува веќе воспоставениот систем, каде што тој воспоставен систем не се објаснува зошто се менува. Тоа е дел од проблемите кои што одма стварат некаква, да кажам, состојба на размислување дека се е веќе наместено, дека нема независност, дека нема непристрасност во одлучувањето. Меѓутоа, ја сакам да укажам дека сега веќе тие тројца кандидати ќе одат на предходно испитување во Страсбург во една комисија која што е во најголем број составена од поранешни судии на Европскиот суд за човекови права, од првиот состав, кој што ги цена тие кандидати, дали се кандидати... Доволно квалификувани, компетентни? Не само квалификувани. Добро. Меѓутоа, дали се тие, има еден убав збор англиски, eligible, дали се тие подобни, да кажаме, за да бидат кандидати? Тамо се ценат многу работи. И тука Македонија ќе биде во состојба да прикаже колку таа независно, непристрасно, компетентно ги одредува овие кандидати. Во ситуација кога имаме оценка дека имаме селективна правда, во ситуација кога имаме оценка дека обвинителството не функционира и токму заради на тоа. Ниво, на токму заради тоа треба... информирано. Значи, добро. Значи во таа комисија сите овие меѓународни оценки ќе бидат предмет на разгледување во зависност на оние кандидати што се предложат. Листата може да се врати назад. И мислам дека Македонија повторно е сега во состојба да незината неполитизираност во однос на судството ќе биде предмет на оценување. Околу, да. Само уште нешто. После тоа, значи, и ако помине во оваа комисија, предлогот, оди пред комисија друга, каде што се прави интервју. Меѓу другото, во тоа интервју ќе бидат поставувани прашања според досегашната пракса за праксата на Европскиот суд за човекови права. Повторно доаѓаме до една ситуација, дали тие кандидати ја знаат праксата, биле инволвирани на некој начин со примена на таа пракса во домашните предмети. Да, добро, се испитуваат сите квалификации, компетентност, зборот јасно. Зборот е повеќе дека оваа комисија, која што е сега формирана, треба да води сметка за овие состојби. Да не се доведеме повторно во состојба, а според со ситуацијата, мислам дека многу лесно можеме на... Добро, на таков кај... Следниот извештај може би ќе биде околу бирањето на судија, на некомпетентност за Страсбург, кога станува збор. Макар да има случај каде што листите се враќа. Да. И се укажува зошто е листата вратена. Така да, толку што ќе биде тамо, нека мисли. Да говориме за решенијата, за она мрежа испреплетени односи и зависност помеѓу судската власт и извршната, особено извршната, се разбира, но кога мислам на владата. Постојат земји во кои, еве, со формирањето на СЈО, многу е лесно во предметите и во кривичните процеси да бидат вклучени не само луѓето кои злоупотребувале, политичари, подземни и така натаму, туку и суди, адвокати и обвинители.
И така, всушност, таа кула од карти би почнала да се руши на, на таа зависност за, кој, за која говоревте и предходно. Така. Можните решенија во судството, сега ако говориме конкретно за, за специјалниот суд, за... кажав. Специјалниот суд, да. Во соработка со СЈО се разбира. За специјалниот суд треба да биде, тоа ми се чини да биде можно ли да биде начинот изборот како за специјалното јавно. Можно ли на таа листа да видиме суди? Тоа е моето прашање. Дали може на таква листа да видиме и суди, и адвокати, и обвинители, на кои која... кривично би одговарале, говорам за кривична одговорност. Па сега за во таа како... преплетаност на злоупотреби, финансиски и, да, да, да. И коруптивни сделки. Секоја злоупотреба да, да. Е злоупотреба која што не може да ги иземе судните, обвинителите, адвокатите. Тука мора да постојат адвокати и обвинителство. Прашањето, навистина, не можам да го разберам од аспект дека едно е селективна правда која што ја прават судиите. Заедно со обвинителите, заедно со адвокатите. Меѓутоа, друго е одговорноста на судиите кои што не постапуваат согласно законот, односно судии кои што својата функција злоупотребиле или обвинители, направиле... Обвинители, исто така, во, то, да, во тој пакет би влегле да. Тоа, моето прашање. Обвинители, адвокати, судии, сите... Таа спрега, таа цела мрежа... Значи, ако се утврдува таа да, одговорност... Абсолютно нека не може да биде позимање. Улога во, во сет овој хаос кој настана во државата и од тука почна се. И сами рековте, не за джабе е формирано специјалното јавно обвинителство како доказ дека обвинителството на Марко Зврлевски не работеш. Ние, како Либерално-демократска партија, поднесовме кривична пријава против истепаните ученици во Браќа Миладиновци, кои лани на 5.5. беа нападнати од единицата за брзо распоредување. Да, од Алфите. Од Алфите. Значи, доставивме видеоснимки, има и други материјални докази, малте не денес на YouTube вртат видеоснимките од нападот на студентите. До ден денес ние година дена веќе помина да не е преземено ниту едно действие од страна на Марко Зврлевски, а за протестантите видовме. Случајот е ставен во Јога Адакта. Да бара и притвор. Добро. Да. Практично е замрзнат. Тоа е селективно. Тоа е селективно. Значи, тоа е она нешто кое што не е, јас и вие да го утврдуваме сега. Тога е, тоа е веќе утврдено години наназад нас ни се укажува на тоа. Последниот пат е преку Прибер репортот. И сега приоритетите во решавање на состојбите во државата подносно на политичката криза никаде ги нема. Значи ние веќе не се занимаваме со приоритети. Ние веќе доаѓаме до едни нови состојби. Да. Ние доаѓаме до состојба на целосна обструкција на работата на специјалното јавно обвинителство. Нема реакции подносно на казнување на оној што ја обструира работата. Ние имаме сега состојба на председателот на државата да донесе одлука за добро и заради тоа помилување. Да, и политичките значи, одлуки токму заради тоа треба да биде ставени дека, на маса. Дека на некој начин приоритетите кои што сме требале да ги решаваме за кредибилни избори сме ги ставиле на страна. Да. Сега ние се занимаваме со други проблеми. На крај сме мора на да добие политичка нота да. И мора на политички да се решаваат да. Дури и работите во судството, значи тука при постоење на специјално јавно обвинителство, ако еве се формира и специјален суд, можеби ќе во целото тоа работење има и меѓународен мониторинг, не заради притисок кон СЈО, но баш заради притисок кон институциите, како Катастар, Управа за јавни прихови и другите, кои што по наредба на извршната власт не постапуваат така како што... Јас ви благодарам што само да кажам уште една реченица. Како сме тргнале, патот води кон формирање на специјален меѓународен суд. Па нека се мислат сите овие во државата што прават и како прават. Заради тоа што е невозможно тука да се ја еве само ова како можност го кажувам, заради тоа што да. Ако се формирале такви судови во поедини региони заради неможност да се расчистуваат немочта на општеството, да. На општеството, да. Не немоќ, ја би рекла несакање,
Заради тоа, тие истите луѓе не можат да бидат ослободени од својата одговорност за таквото неодговорно постапување. Не можеме ние да бидеме заложници на нивното неодговорно работење. Овој млад свет, овие постари генерации кои што имале можност да видат и друга состојба во државата, не можат да се помират со ова што се случува сега. Добро, јас си благодарам што бевте. Благодарам и на вас.